Ова е брза, превкусна салата, плюс во медитерански стил. Како основа користиме шарена киноа In-N-Out, додаваме плюс и свежи набирници на кои сега им доаѓа сезоната, краставица, пиперка и црвен кромит насечкан на полумесечинки. Зошто баш оваа спојка? Ц витаминот од пиперката помага да се апсорбира подобро, да се искористи подобро железото од наутот и од киноата, плюс имаме доста каротеноиди и кверцетин, кој што е пигмент од црвениот кромит, а има антивоспалително и антиоксидативно дејство. Ама овдека преливот е ѕвездата, ладно цедено масло од семки од тиква, лимон, сенф и малку лук. Ова масло е доста богато со здрави мононезаситени масти кои се клучни за искористување на каротеноидите од зеленчукот. Реално ова 100% ладно цедено масло од семки од тиква и самото по себе може да биде прелив затоа што има некој специфичен јаткаст вкус. Еве еден бонус совет, ладно цеденото масло од семки од тиква не е за готвење. Го чувате исклучиво за вакви салати, за супи или можеби за хумус. На крај додадов чери домати, каламата маслинки и фета сирење и сега, за да го заокружиме овој медитерански вкус, редно е да зачинам и со малку оригано, нели? Значи имаме житарка, мешунка, зеленчук, маслинки, фета сирење и сето тоа дополнето со ладно цедено масло од семки од тиква. Одлична комбинација што мора да ја пробате. И кажете ми која би била, на пример, вашата варијанта за еден ваков оброк.